Штипскиот универзитет и Музичката академија денес најавија нов голем заеднички проект. Ни текна дека би можеле да направиме повеќе концерти како резултат на соработката на Музичката академија со одлични музички имиња. Дел од нив се и професори на Музичката академија и на драго срце прифатија да изработат вечерни концерти, меѓутоа и музички работилници. Датумите и изведувачите на првите три концерти се веќе познати. Прв концерт кој што ќе се одржи на 21 април овде во Мултимедијалниот центар и ќе настапат Петрит Чеко, Антонио Китановски и Емилија Потеска. Вториот концерт ќе биде на 16 мај и ќе се реализира во Центарот за култура, каде што ќе настапат Владко Китановски, не, Владко Стефановски и Мирослав Тадич. Третиот концерт ќе биде 27 мај и ќе настапи Васил Хаџиманов заедно со неговиот бенд. Сите изведувачи се врвни великани и големи музички имиња, иако за некои од нив македонската јавност слуша за прв пат. Петрит Чекоја веројатно не е многу познат кај широката публика. Меѓутоа, во светот на класичната музика е врвно име. По многу луѓе он е врвниот број еден класичен гитарист на планетата денес. Владко и Тадич не треба да ги представувам, ги знаеме сите многу добро. Васил Хаџиманов исто така, со тоа што неговиот бенд, мислам дека не настапувал овде, они имаат нов албум. Картите за концертите ќе се продаваат во универзитетските книжарници, а максималната цена за еден концерт ќе биде 150 денари.